Овие зголемувања, под наводници, така наречени, од 36 денари, се директно сеење на магла од владата на Зоран Заев и неговите 28 министри. Почитувани пензионери, наместо, согласно претходната практика, вашите пензионери во овој изминат јули да растат 2,2%, претходно владата на Зоран Заев ви кажа дека ќе ви растат пензиите 0,4%. Ете, тоа е таа власт, ете, тоа е СДСМ, ете, тоа е Зоран Заев. Почитувани пензионери, наместо вашите пензии да одат горе 2,2%, вашите пензии одат 0,4%. Наместо да ви се зголемат пензиите за 500, 600, 700 денари, наместо да ви одат пензиите горе за илјадарка, оваа власт вас ви ги зголемува пензиите за 36 денари. Тоа е срамно зголемување. Претходно пензиите си одеа нагоре годишно за 600, 700, 800 денари, сега пензиите одат горе за 0,4%. Почитувани пензионери, направете го есапот, направете ја пресметката и заклучокот е јасен. Пензионерите имаат есап дека пензиите исклучиво растат кога на власт е ВМРО-ДПМНЕ, а кога е СДСМ на власт, тогаш пензиите стагнираат, тогаш се укинуваат покачувањата, тогаш се одземаат пензионерските 8% што го паметиме од времето на транзицијата. Тоа е есапот, тоа е пресметката, тоа е заклучокот. Кога е СДСМ на власт, пензиите не растат. А ако растат, тогаш велат: „Еве, добивте 36 денари, како рековте минатата недела.“ Ни треба нова влада, ни треба нова гарнитура, да се вратиме во времињата кога растеа пензиите. Владата на Зоран Заев тоа не го може, владата на ВМРО-ДПМНЕ, да, која што доаѓа следната година, ќе го направи тоа. Благодарам.